Во земјава ке започне да се применува воздухопловна медицина. Делот докторскиот кадар на градската болница 8 септември е во завршна фаза на обуката која спроведуваат експерти од странство. Целта на обуката е да се спреми докторски кадар кој што ќе може да извршува лекарски прегледи од областта на воздухопловната медицина. За таа цел добивме и поддршка од болницата 8 септември. Имаме представник од болницата кој што ќе ви даде некои други детали во тој дел. Од Агенцијата за цивилно воздухопловство, нашиот инспектор по воздухопловна медицина, доктор Гора Богдановски, исто така инволвирано лице кое што има за цел да прати целата обука и предавачи кои што се дојдени од Србија и од Хрватска, бидејќи се лица кои што се сертифицирани од Европската агенција за безбедност во воздухопловство, кои што имаат и право да издаваат ваков вид на сертификати. Докторите кои ја поменуваат оваа обука за воздухопловна медицина се горди дека токму тие ќе бидат задолжни за лекување на воздухопловниот персонал. Чувствуваш во каква работна средина ќе работат докторите утре, односно да почувствуваат во која работна средина работат пилотите и луѓето кои работат со летачите, какви проблеми имаат, со кои се штетности се среќаваат, да почувствуваат дел од атмосферата во леталото, за да знаат утре што треба да бараат од летачите. Поразговаравме и со експертите, велат на овој начин Македонија исполнува дел од стандардите на Европската Унија. Велика ми е част и задоволство да учествувам. Ми представува огромна чест и задоволство да учествувам на обуките на лекарите во Македонија. Посебно значено е за медицинскиот аспект и морам да нагласам дека македонското цивилно воздухопловство дава голем придонес во оваа обука и се заблагодарувам на организацијата на приемот и можам да истакнам дека капацитетите на кадарот, лекарите и медицинските установи се потполно компетентни да ги вршат прегледите на воздухопловните лица. Невролози, психијатри, оторинго, ларинголози, офталмолози и доктори по интерна медицина ќе вршат прегледи на околу 200 лица, пилоти, цивилни и воени, како и контролори на летање и друг персонал кој што работи во областта на воздухопловството. 24 доктори од земјава во моментов добиваат обука за воздухопловна медицина. Освен летање со балон, тие ќе поминат и обука во авион, ќе се возат со хеликоптер, но ќе добиат и теоретска настава.